Здраво, јас сум Медијана. Имам 4900 пријатели на Фејсбук, околу 5100 следбеници на Инстаграм и 7000 претплатници на мојот YouTube канал, а нивниот број се зголемува со само едно отварање на социјалната мрежа или компјутерот. Но во реалноста и не е баш така. Не се знам со сите, но ги имам моите пријатели од драмско, моите пријатели од факултет и моите пријатели од медицинско. Со нив не се гледам секој ден и не секој ден се смееме заедно гушнати, но имаме Facebook група каде што постираме стикери, ставаме смајлиња и знаеме да си пратиме по некое гифче. Но да не зборувам за тоа, тоа е сосема друга тема. Денес сум тука за да ви објаснам за онлайн животот. Социјалните мрежи не воведуваат во еден виртуелен простор каде што нам сѐ ни е достапно. Социјалните мрежи не ги користи само младата популација, ги користи мајка ми, татко ми, вујна ми, вујко ми, па дури и баба ми има Фејсбук. И можам да се кладам дека ако Фејсбук беше држава, ќе беше прва по населеност, а веднаш по неа ќе следеа Кина и Индија. Што претставува онлайн животот? Мојот хумор, моите ставови и интереси ги споделувам преку направен YouTube канал на кој имам одредени претплатници кои ме следат. Нивниот број постојано се зголемува и јас морам да внимавам што зборувам, бидејќи влијаам на нив. Истото го правите и вие со вашите објави, слики, чекинзи, каде сте и со кого сте, и влијаете на вашите пријатели, рекламирате одредени кафичи или одреден бренд на облека кој го носите. Но вие не внимавате на вашата безбедност, велејќи си: „Е, да бе, баш на мене ќе ми се случи такво нешто.“ Јас не велам да уклучите parental control. Го велам поодговорно да ги споделувате вашите информации на социјалните мрежи. И уште ова, пред да направите селфи, сетете се дека не секој размислува на вас и ги чепка вашите лични податоци. Вие се обраќате на имагинарна публика, односно публика која не ја познавате. Во реалниот живот не сме секогаш подготвени за ново фотографирање, а самодовербата и сигурноста не се стекнува со уште една фотографија помината низ филтрите на вашиот смартфон.